ова изданије. Сад се повлекуваат од договорот за отворено небо. Председателот Трамп вели, Русија ги прекршува правилата. Ке заминат ли во историјата со станоците во канцеларија после кризата со вирусот? Параноја поради COVID-19. Некои американци се затворија во бункери. Останете со нас. Ве поздравувам од Вашингтон. Јас сум Тошо Огњанов, а вие го следите гласот на Америка на македонски. Дали работењето од дома ќе продолжи и после пандемијата? Анализата за ова подоцна во емисијата, а сега одиме со кусиот преглед на вестите. Председателот Доналд Трамп рече дека ги повлекува САД од 18 годишниот меѓународен договор отворено небо со кој се дозволуваат беспилотни летови во туги држави за наблюдување на воени активности. Причината е прекршување на договорот од страна на Русија. Председателот истакна можност за нов договор кој би можел да биде постигнат во блиска иднина. Со 49 наспроти 44 гласање по партиска линија во Сенатот беше потврден конгресменот од Тексас Џон Ратклиф за следен директор на Националното разузнавање на САД. Председателот Доналд Трамп нареди знамињата на сите федерални згради и споменици да бидат на половина копија во наредните 3 дена во чест на сите американци кои починаа како последица на коронавирусот. Повеќе заштити за компаниите, повеќе слободно време за работниците. Експерти сметаат дека ова би биле придонесите доколку и после пандемијата продолжи работењето од далечина. Евгений Маслов има повеќе за ова. Иако многумина се надеваа дека промените се привремени, тие може да имаат долгорочни ефекти врз економијата и начинот на живот. Два месеци работење од дома покажа дека барем некои вработени може да бидат ефикасни од друга локација, тоа значи намалување на потребата за канцеларијски простор. Работењето во Њујорк е мошне скапо, како и во многу други големи финансиски центри ширум светот. Трошоците за канцеларијски простор се огромни. Ако можете да намалите 20, 30 до 40% од тој простор, тоа е голема заштеда. Ако се намали побарувачката за канцеларијски простор, тоа ќе принуди намалување на цените за кирија, велат експерти. Денеска, таа е во просек $750 за квадратен метар годишно. Работењето од дома исто така покажа дека компаниите ќе може да најдат и најмат вработени од било кое место. Работење од дома носи големи заштеди. Не само што се намалуваат трошоците за канцеларијски простор, туку може и да донесе вработување од надвор од Њујорк, од области и држави каде вообичаено има пониски плати. И тоа ќе им заштеди пари. Пандемијата, велат експертите, може да смени повеќе отколку оперирањето на бизнис сферата. Можни се промени во бизнис етиката и рутината. Ке има помалку конференции, службени патувања, особено кога физичкото присуство не е необходно. Имам виртуелен состанок со 6, 8, 10 луѓе. Учиме како да бидеме поефикасни со клиентите или продавачите ширум светот и во нашата држава. Не треба да се качам на авион за да се сретнам со луѓето. Ако не одам на тоа патување, ќе завршам повеќе работа за тоа време. Намалениот број службени патувања ќе се одрази врз хотелите кои зависат од бизнис заедницата. Работењето може да биде преструктурирано и ќе се избегнуваат состаноци лице в лице, кога е можно. Во некои ситуации ќе биде важно, но во други ситуации и не толку. Особено ова се однесува за младата генерација. Тие немаат голема потреба и се научени на виртуелниот свет, за разлика од некои повозрасни клиенти и муштерии кои сакаат да седнат на маса за состанок. Експертите велат дека менувањето на работните навики, помалата побарувачка за хотелски соби, канцеларијски простор и за јавен превоз, се само некои од промените кои ги очекуваат деловните корпорации и бизниси ширум светот во периодот пост-COVID-19. Стравот лозјето го чува, но некои луѓе отидува подлабоко, па се закопаа во бункери. Лесија Бакалец ни носи интересна приказна за би рекле COVID-параноја. Ги инсталираат во дворовите или на други места. Ги декорираат да изгледаат како вистински дом, а за некои собственици кои имаат пари, тие се витален дел при купувањето дом, бункери. Се чувствував безбедно кога дојдов овде. Тоа е мир кој не можете да го разберете. Овде е толку тивко и мирно. Тоа е феноменален, прави да се чувствувате на вистина безбедно.
Мери и Том Солсбе имаат бункер во Јужна Дакота. Она што некогаш било воена база, сега е поле исполнето со приватни бункери. Пред две години сите 575 бункери овде биле празни, а денес е тешко да се најде слободен. Повеќето се реновираат за да ги задоволат потребите на новите собственици. Семејството Солсбе не сакаше да чека. Ја продале куќата во Џорџија и дошле овде. Додека чекаат нивниот нов дом да биде готов, живеат во приколка во близина. Бевме во камп во Џорџија, кога пандемијата почна да се засилува, и сфативме каде треба да бидеме. Поради мојата возраст и поради некои здравствени проблеми што ги има Мери, и двајцата сме во високоризична група, одлучивме 4 милиони да ги замениме со 30 на соседи во ист радиус од овде. Според продавачот на бункери Роберт Висино од фирмата Vivox X Point, семејството Солсбе не е единственото што донело ваква одлука откако пандемијата започна во САД. Бројот на луѓе кои се интересираат е зголемен за 2000%, тоа значи за 20 пати. Продажбата е поголема за 400%, и тоа не само за тие скривници, туку и за други Vivox скривници ни светот. Неверојатно зголемената побарувачка е нешто што го забележаа и продавачите на бункери во Тексас. Иако бункерите не можат директно да ги заштитат луѓето од коронавирусот, тие дефинитивно прават многумина да се чувствуваат безбедно. Мојот телефон звонеше на секои 2 до 3 минути и луѓето прашуваа како да земат бункер. Многумина мислат дека коронавирусот е само прв чекор кон нешто поголемо што доаѓа во иднина. Затоа тие се обидуваат да се подготват. Бидете спремни за најлошото. Тоа е мотото на луѓето кои се подготвуваат за катастрофи. Тие складираат храна и намирници и градат за солништа. Многу од луѓето кои ги познавам на онлайн форумите велат: «Гледате, не бевме луди, во право бевме». Чет Хедлстон е антрополог кој ги проучува луѓето кои се подготвуваат за катастрофи. Вели дека купувањето бункер не е лоша идеја за некој, но дека тоа не е реален начин за спас. Тоа прави да се чувствувате безбедно. Но мислам дека како што гледаме пред вистинска пандемија и вистинска катастрофа, планот дека ќе избегате во бункер и ќе бидете целосно безбеден, веројатно е фантазија. Том и Мери Солсбе велат дека на бункерот потрошиле 1/3 од нивната заштеда. За неколку месеци планираат да ги поканат нивната ќерка и внуци да одседнат кај нив. Одите во продавница, а таму ве пречекува робот. Дали ова ќе биде новата реалност после пандемијата? Колку и да звучи футуристички, некои компании веќе сериозно размислуваат во оваа насока. Ова е Тали, самоуправувачки робот, направен од Simbi Robotics, стартап компанија во Калифорнија. Компанијата вели дека продавниците треба да се префрлат на автоматизација, откако мерките за коронавирус затворија многу бизниси, а работниците останаа дома. Компанијата ги изнајмува овие роботи на супермаркети, аптеки и на други продавници низ целиот свет. Се овозможува социјално дистанцирање, бидејќи задачите ги извршуваат роботи, а не луѓе. Друга компанија, Brain Corp, произведува уреди кои сами го чистат подот, без потреба од контакт со луѓе. Фил Дафи е заменик директор во оваа компанија. На ваков начин вработените се ослободуваат од оваа монотона задача која одзема часови и може да се посветат на задачи како што е одржување на хигиената. Дафи вели дека целта е да им се помогне на продавниците, а не да се одземат работните места. Ново е начин им се дозволува на луѓето да се фокусираат на повредни задачи, кои роботите не може да ги направат. Работите имаат и негативни страни, вели Майкл Чуј, аналитичар во глобалниот институт McKinsey. Тие не бараат боледување, но понекогаш се расипуваат. Сепак користа од автоматизацијата е реална. Економските и синдикалните официјални лица стравуваат дека автоматизацијата би можела да замени повеќе работници, како што стапката на невработеност во САД се зголемува, а големи трговски синџири како J.Crew и Neiman Marcus веќе се во банкротство. Толку од нас за оваа недела. Чувајте се викендов, се гледаме од понеделник. Пријатно.